Оно што како приказна ни особено драго да ви го понудиме во продолжини е приказната на Марта Димитриевич, една млада дама која што па од раните нејзини години ја гаја љубовта кон коњите и после толку години дружење со нив, таа веќе професионално се занимава со јавање коњи. И она што ни беше провокација или причина плюс за да ја повикаме во студиото беше надпреварот на кој што таа неодамна се надпреваруваше во Ковилово во Белград, каде што го освои првото место во дисциплината прескокнување пречки од 100 сантиметри. Тоа е само причина плюс споменав, а многу работи треба заеднички да ви споделиме ова утро заедно со Марта. Марта, добре ни дојде. Како си ни соглед на тоа што веќе нема училиште, така официјално заврши училишната година и предпоставувам ке можеш повеќе да се посветиш на сите оние други работи кои што те прават среќна. Сега е затоа што нели е завршено училиштето, сега сум послободна, немам обврски кон училиштето и можам целосно да се посветам кон јавањето. Беше ли тешко да се комбинираат двете работи, училишни обврски, после училишни обврски и она што веројатно ти е најголема љубов? Па на некој начин ни да и не, затоа што нели кога е послободно, кога нема тестови или испрашувања, тогаш е во ред, но кога има тестови и испрашувања, се прават некои комбинации за да успеам и да јавам и да учу. Одлично. Споменав поводот кој ни е, прво ќе упатам честитки за она што го оствари во Белград. Може да им споделиме на гледачите за каков надпревар стануваше збор, со оглед на тоа што имаше учесници и од Србија и од Хрватска. Надпреварот беше куп на Србија, односно таму каде што се надпреварувавме имаше нели како што рековте надпреварувачи од други држави, имаше и надпреварувачи во мојата класа и сениори и деца и јуниори, јас сум во категорија деца. Се надпреварував во класата од 100 сантиметри, каде што со помош на моите родители, мојот тренер и мојот клуб, се разбира со напорни тренинзи, стигнав до првото место. Одлично. Каква е конкуренцијата регионално? Еве, го споменуваме Балканот, Србија, Хрватска, останатите земји. Ти доаѓаш од Македонија и успеваш да го усвоиш таму првото место. Каква е конкуренцијата од останатите земји? Има ли голема конкуренција која што може да ти биде, предпоставувам, само предизвик понатаму да растеш во овој спорт? Па конкуренцијата е голема, но додека се додека напорно тренираш и работиш и соработуваш со коњот, се постигнуваат резултати. Да. Еве сега убаво спомена, додека работиш напорно и нели функционира таа добра релација со коњот, може да се остваруваат значени резултати. Предпоставувам дека една од работите за да успееш во овој спорт е да имаш добра релација со коњот. Колку време си веќе заедно со коњот кој што се нарекува Калатос, така? Да. Со него сум од претходната година мај, така да веќе година дена. И иако претходно со него во клубот кај што тренирав, него го јавав и со него се надпреварував, многу е полесно кога е свој коњ и многу е поубаво чувството. Видиш, од минатата година, за да се постигнат вакви резултати треба напорни тренинзи. Што значи тоа? И вообичаено нели професионалните спортисти тренираат и по два пати на ден. Дали и во јавањето коњи и во овој спорт тренинзите треба да бидат два пати дневно? Па на некој начин не може да биде два пати дневно затоа што сепак тоа е живо суштество и он има душа, греот кај да го мачиме толку. Но тренинзите е во летно време обично ги имаме или на сабајл или доцна на вечер затоа што е многу заради топло. Времето, да. И обично траат по сад време, некогаш и подолго зависи што тренираме. И на пример доколку е само кондициона, колку кондицијата да не му падне, околу пола сат, 45 минути трае, а кога е скокање, дресура или нешто така, трае по трае подолго. Подолго. Како беше првиот контакт со коњот? Предпоставувам дека многу е важна таа релација и емотивна врска која што ќе си ја воспоставите вие двајца за понатаму, нели да давате заеднички добри резултати. За успешна соработка најбитна е емотивната врска со коњот и најбитно се и само довербата на јавачот и на коњот. Исто така и меѓусебната почит, љубов и кога сме на коњ, односно кога јаваме, јавачите соработуваат со него, не го контролираат. Така.
Да, ова е спорт во кој што имаме уште едно живо суштество покрај тебе, нели? И кое што не знае нели да ни зборува, меѓутоа на друг начин, невербален, веројатно многу добро си се разбирате. Колку надвор од тренинзите, таа комуникација со коњот е можеби поле на кое што треба дополнително да се работи. Па со коњот не можеш да си само за време на тренинг, за него има работи за кои што треба да се погрижиш, како на пример да после тренинг да му ги оладиш штативите или да му исчистиш копита, па се разбира му права ми јадење за после тренинг, не знам, енергетска храна или нешто така. Го пуштам во испуст, некогаш доаѓам и само да го видам или кога е време за поткувување, дента не го јавам, толку само сум таму со него. Одлично. Претпоставам дека многу уживаш во целиот тој момент, кој што дополнително пак одзема плюс време, нели, надвор од тренинзите. Марта, може ли да им споделиме на гледачите, освен овој надпревар каде што, кој што неодамна се случи во Белград, каде што ти го освои првото место и ги победи останатите 18 надпреварувачи, со 13 секунди подобар резултат од второ пласираниот. Меѓутоа, ти во моментов си државен првак во класата D80 сантиметри, така? Да. Што значи тоа? Каква е конкуренцијата во нашата земја реално? Или каков е интересот за јавањето коњи тука кај нас? Кај нас не е многу популарен спортот, не е многу развиен, но надвор во другите држави така како е. Во класата D, односно во 80 сантима, се надпреваруваат најчесто јавачи кои што јават млади коњи, кои што ги учат, или јавачи кои што се на почетокот на нивната кариера, еве да кажам. Јас предходната година првпат почнав да се надпреварувам и беше таа првата сезона. И со Калатус, односно со мојот конј кој што е многу искусен, има години и години надпреварувања во многу повисоки класи, со многу подобри јавачи. Успеав да победувам, всушност, да не беше он, немаше да бидам тука каде што сум. Што значи колку е искусен? Колку предходно Калатус се надпреварувал? Калатус има 18 години, годинава ќе прави 19, сега на 1 јули. Предходно со други јавачи се има надпреварувано на секаде, во секакви класи. Он највисоко има скока на 1,20 м паркури, односно повеќе поврзани пречки. Каде што пред неколку години со една друга јавачка има постигнато 3 први места во таа класа. Верувам дека тоа е дополнителен мотив за тебе и врската со Калатус да ја воспоставиш уште подлабоко за да можеш да ги постигнеш и ти тие резултати. Што значи да се тренира ваков спорт во нашата земја? Од каде љубовта, Марта? Дали може би некој во твоето семејство предходно практикувал јавање коњи? Па, вујко ми. Уште од моја 5-годишна возраст, па може и помалце, го поминувам летото на ранчот во Галишник, каде што и, еве да кажам, волонтирам, односно им помагам таму. И благодарение, еве, ќе ги спомнам сега, ќе им се заблагодарам на Шерпа Хорс Рајдинг, односно на Семин, Рамче, Ванди и Цанде, ќе се препознаат. Да. Верувам и луѓето ги препознаваат кои што одат во тој дел од Македонија. Сигурно го искусиле тоа. Благодарение на нив сум денеска тука, сум запознаена со љубовта кон коњите, со грижата кон нив, коњичкиот спорт и тоа. Пред Калатус имаше друг конј со кој што ги обавуваше тренинзите? Пред Калатус ми е прв конј всушност. Пред него само со коњи кои што се од клубот каде што тренирав. Тоа се коњи кои што не се надпреварувале професионално? Се надпреварувале, но јас со нив се немам надпреварувано, затоа што уште го учев тоа. А имав конј во Галичник, каде што сега се грижат они за него. Но таа не беше спортски конј. Толку беше само за рекреативно јавање. Како дојде до Калатус? Како се оди таа постапка, може би, ете, кога веќе решаваш нели по-професионално да се занимаваш со овој спорт и велиш го добив Калатус, кој што веќе има големо искуство зад себе? Ние уште на почетокот на годината баравме некој конј кој што би бил како за мене, кој што би ме учел нешто повеќе за јавањето. И во, како што реков, во клубот каде што тренирав, беше Калатус, со него се
со него ги вршев тренинзите и моите одлучија да ми го земат. Одлично. И сега веќе сте најдобри другари, предпоставувам. Да. Што значи тоа, Марта, дека ако заминеш на летен одмор, што ќе прави Калатус? Кој ќе се грижи за него? Мама и тато? Па и мама и тато, но има и таму се разбира вработените во конјичкиот клуб Илинден, кои што би се грижеле за него, мојот тренер. Кога сум на одмор, може и некој од јавачите таму да го сврти, некој рок да го појава или да има тренинг со него. Да не се чувствува запоставен, пресоставувам. Да. Многу е важно, многу е важна таа релација. Беше тешко од старт да се воспостави релацијата со конкретно овој конј или некако кликнавте може би од првите моменти? На првите неколку тренинзи со него ми беше многу страф, затоа што беше многу висок. И прв пат кога се качив, кога ме прашаа како, им реков дека е како на фрижидер да си. И после почнавме да се опуштаме, да се запознаваме. Да, претпоставувам, тоа е период на некоја адаптација, така? Да. Да. Како реагира околината во твоето училиште или може би твоите пријатели на одлуката и да се занимаваш со овој спорт? Затоа што малку е невообичаено, или кај нас и не е толку популарен, како што велиш во останатите од ова искуство сега балкански земји, каде што е многу попопуларен и позастапен. Вообичаено кај нас младите, нели, тренираат фудбал, кошарка, ракомет, одбојка, пливање и некои други спортови. Меѓутоа, мислам дека не е толку нели популарно јавањето кони. Какви се реакциите? Дали може би мотивираш и други луѓе да, не знам, едноставно дојдат и видат, само да го доживеат целиот тој момент на тренинг, па потоа, нели, они ќе си одлучат што сакаат понатаму? Моите пријатели се многу... ми имат многу голема поддршка, многу ме поддржуваат. И има некои деца кои што не се баш горди или не знам среќни со тоа што се занимавам со јавање, но и некојаш ќе префрлат некој збор, но со тие кои што се дружам, со другарите што ми се од детство, во текот на летниот распуст постојано одиме кај Калатус, некогаш ги качувам да свртат они некој круг на него и така. Да, верувам и тоа е многу големо доживување за нив. Марта, како оди сезоната на надпревари? Еве може малку да не внесеш и на тоа поле. Сега заврши овој надпревар во Белград, меѓутоа дали ова е период во кој што тренираш можеби поактивно за некој следен надпревар? Што те очекува до крајот на годинава? Сезоната обично почнува секогаш од април или мај и трае до октомври. Надпреварите... Летниот период и високите температури не се проблем за животните? Па се проблем, но обично се надпреварите многу порано, на сабајле се обично. Некогаш, доколку е времето многу топло или пак врне, се одложува надпреварот, но пак се одржува. Има и на почетокот на годината даваат календар на надпревари, за да знаеме кој датум и како е. И во тој календар има и некои надпревари кои што се надвор, например, во Србија, во Бугарија, Грчка, Хрватска и така. Добро. И каков е твојот план за до крајот на годината или може би во ова сега е веќе нели активна сезона велиш за надпревари? Па планирам годинава барем да завршам 110 паркур. Тоа значи да прескокнување прички од 110 сантиметри, добра. И сакаме и пак да отидеме за Ковилово во Србија, да се надпреварам уште таму и така. Ке има уште надпревари токму во тоа место? Да. Тоа е некој пореномиран надпревар за јавање коњи? Ковилово е... Дали важи за некој таков надпревар? Ковилово е спортски резорт, каде што се одржуваат различни надпревари. И баш годинава го реновираа местото, градеа нови терени, штали. И таму има многу надпревари, скоро секој викенд има таму надпревари. Одлично. Какви се условите, Марта, кај нас за тренирање јавање коњи? Па, некогаш се поволни, некогаш не. Зимно време не е многу лесно, затоа што немаме затворени терени, мислам, во мојот клуб немаме, има во друг клуб. И кога врне или кога е многу ветровито, калдиво, е потешко да се тренира. Но среќа кај нас има стаза, односно ни шума, ни стрева и зимно време таму тренира. Може да се најдат и други опции. Да. Што ти е најголем предизвик во овој спорт, со оглед на тоа што, верувам, професионално ќе продолжиш и понатаму да се занимаваш и да го тренираш?
што би сакала да биде твоето најголемо достигнување? Па најпрво би сакала да одам на Балканијада и да постигнам некои успеси таму. Потоа на европско ниво се разбира и таму некои успеси и еден ден до самиот врв, односно до Олимпијада и Гранд При надпревари, каде што се прескокнуваат пречки од 160 сантима и се многу тешки паркурите и е многу позахтевно јавањето. Велиш, следен предизвик ти е 110 да. Сантиметри. Тоа дали при процесот на тренирање го практикуваш? Да. И како оди сега за сега? Па сега за сега е се супер. Веруваш дека можеш да го понудиш и тоа на некој следен натпревар? Ја спомена Балканијадата, да. Може да им опишеме на гледачите за каков натпревар станува збор, тоа е на повисоко ниво, предпоставам за балкански земји? Да, Балканијада е меѓународен натпревар каде што доаѓаат сите земји од Балканот и следна година или оваа година, не знам точно кога ќе биде, ќе се одржува во Ковилово. И таму се повисоки класи каде што се надпреваруваат и се делат на категории, категорија деца, јуниори и сениори, и според тоа се одредува и во која висина ќе се надпреварува јавачот. Има ли критериум или како ги нарекуваат квалификации за да влезеш на некој таков надпревар? Што треба ти да поседуваш од тука за да можеш и таму да го покажеш тоа? Па треба да покажеш големи достигнувања, како на пример за еден јуниор да оди на надпревар на Балканијада, треба да има завршено 1,30 м паркур. За деца е до 1,20 м или 1,10 м, зависи. А за сениори е повисоко. Повисоко. Марта, времето ни е толку. Мене ми е многу драго што денеска на гледачите имавме можност да им ја представиме накусо твојата приказна. Може за крај да споделиме бројни медали. Верувам дека ова не е се и дека има уште многу повеќе во твојот дом. Пехарот од каде? Пехарот е за претходната година што сум државен првак во класата 80, односно во класата Д. Има и медала исто со тој пехар. Има некои медали од претходната година, некои медали од оваа година. Од оваа година за сега имам едно прво и две втори места во 100 сантиметри. И понатаму ќе видиме како ќе биде. Допрва ќе се надополнува, верувам, да. Просторот каде што се чуваат сите овие работи, кои што се многу значени за тебе, но верувам и за твоите родители и твоето да. По-широко семејство. Ти посакувам навистина многу успеси понатаму, со оглед на тоа што е активна сезоната за јавање коњи сега. Верувам дека напорно ќе работиш, нема обврски школски, па ќе бидеш многу повеќе посветена на дружењето со коњот Калатус и сето она што претпоставувам те очекува во иднина. И би сакале и во иднина да раскажуваме за твоите успеси тука во нашата Утринска. Благодарам. Ти благодарам многу, Марта.